Идејата за оваа луѓе и места ја добивме пред неколку емисии, кога на спортскиот аеродром Стенковец снимавме емисија во Соколарскиот центар сместен таму. Повторно се упативме кон Стенковец, но со сосема друга цел. Овој пат ќе ве запознаеме со единствените летачи на акробатски модели на авиони управувани со далечински управувач кај нас. Авиомоделарството кај нас било присутно од секогаш, но летањето на акромодели и правење акробации со нив го започнува Недан Пановски. Тој е пионер на овој начин на летање кај нас. Кога започнувал, не сакал оваа негова пасија да ја нарекуваат хоби, но подоцна сватил дека доколку е спорт, ќе постојат правила и ограничувања, а во хобито нив ги нема. Креативноста во изведувањето на акробациите и перформансите на овие навидум обични модели направиле Недан да го усовршува летањето со нив, со користењето на секој слободен момент овде на Стенковец. Треба многу посветеност во таа работа. Значи, со викенд доаѓање секој викенд само викендашки, не се постигнува некој посебен успех во акролетањето. Значи, за акробатско летање барем многу работа и посветеност, за да може да се постигне барем нешто. Значи, ако нема љубов, тешко дека ќе можеш да се натераш себе си да доаѓаш да работиш толку често, така. Значи, мора да сакаш да го правиш тоа, за да доаѓаш тука и после работа да трчаш, да товариш авиони, наместо да седнеш да се одмориш после работа, да стигнеш тука да фатиш саат и пол два летање. Значи, мора да има љубов, значи тука тите се поврзани, а за талент, значи има врска талентот, има голема врска. И мислам дека и сами луѓето што стварно немаат талент го разбираат тоа, па можеби се летаат некој друг тип на авиони и така. А целата негова приказна со авиомоделарството започнува со некогашните пакети направи сам, додека првиот акроавион го набавил во Париз. Секогаш, ти кажам, сум сакал авиони и авиација генерално. И уште, не знам, многу мал имам правено авиончиња, направи сам имаше на продавница. И ото се викаше, човек се држеше. И од тука имам купувано разни едрички, мали авиончиња. Било што е макета или модел, посебно тие што летааме, многу ме интересира. Повеќе си ги сакам моделите него правото летање. Мислам, не ме влече толку правото летање, што не е дека сум моделар заради тоа што никогаш не сум имал храброст или па шанса да летам прав авион. Едноставно повеќе ме влече моделарството. Сакам да си купам не авион, тоа знаем, дека сакам авион, да си купам, но не знаев точно што. И кога бев во Париз, влегов во Париз во една голема продавница за модели, значи. И ми кажат на човекот дека сакам да купам авион, борет не е проблем, вика почетник ли си? Почетник сум. Епа вика сега ќе донесам и ми покажани два модели, најружните модели од целата продавница, тие ми ги покажа. Ја викам човек, дај нешто поубаво, биде овој со два мотора, знаеш, овој ваков, таков. Нема друго, вика, или овие два бира, или еднов или другиот, разбираш. Или тоа, или не ти продавам ништо друго. Добра, дај го едниот, го земав и така. Па мојот прв акробатски авион не заврши баш најславно, ти кажам искрено. Полета пар пати
ама го здробив. Земја и толку беше од него. Така да тоа не беше баш несводно. Тоа беше на екстра 300. И вториот се викаше Венус. Го имам уште дома. Со тој авион влегов во акробатските води, ствари, во акролетањето. Акробатското летање со вистински авиони е импресивно, но и ризично за самите пилоти. Со летањето со модели е сосема поинаку. Ја летам акробатски авиони. За пар се луѓето на прсти се бројат во светот што поседуваат таков авион и што, значи, го летат баш тоа што мене што ми треба. И значи кај нас главно да е се, значи, овие обични авиони, значи се водиш горе и гледаш панорама, си леткаш. Мене тоа не ме интересира, мене ме интересира акробатските авиони. И друго е што сум сам свој мајстор, сам свој газда, све сум јас. Значи се сум од механичар до кула за летање, до пилот, тест пилот и така натаму, све сум сам. Значи све до мене. Не зависам од никој друг. Тоа е тоа. Тоа е акробатско летање. Тоа е основата, мислам, стварно има и пилоти направи они што чудо прават. Видите што многу моделари не може да го направат тоа. Ако има постави перформанси неговиот авион, човекот толку добро лета што многу луѓе со моделчиња нема да успеат да го направат тоа или нешто слично. Плюс тоа тие ликови си ги ризикуваат својот живот таму во авионот. И многу често се случува еден од најдобрите пилоти од нив да погине. И осим тоа има огромни Г сили внатре. Јас се седам опуштено овдека, не се грижам за мојот живот и не осеќам 10 G сили на мене додека треба правам одредена акробација, од која што ако не ја направам добро може лошо да заврши. Тоа е разликата меѓу нас, значи секој почит за правите пилоти на правите авиони, нема тука што. Авиомоделарството има повеќе категории. Акробатските авиони се оние кои се неговата пасија. Неколку авиончиња претходеле на акробатските. Грешките во летањето со овие модели се кобни за самите модели. Мора да има инструктор на почеток, препорачливо е, бидејќи може првиот лет да биде последен, значи тоа често се случува кога некој ќе проба сам да лета. Така да мене саздоми беше инструктор, он лета многу добро модели. И ќе полеташе он горе, ќе ми даеше да завртам некој круг и ќе го слеташе и така цело време. Лека по лека и после тоа ми даде да полетам, тоа не е толку тешко да се направи и лека по лека да слетам и после со самостали, тоест можете сам да си го летам авиончето. Па генерално значи се дели на радиоконтролирано моделарство, тоа е значи што радиокоманда како ние што и на слободна летечка. Тоа е скроз друго, значи нема команда, едноставно од земја му ја дава командата на авиончето, кој ќе го пушти веќе е независно, тоа слета самото за себе. Тоа е главното, а после тоа буквално значи се многу, сега да почнам да ги набројувам колку све гранки ги има моделарството, многу се, значи од тркачки, значи pylon racing, до едрилици, до термички, до не знам, джетови, воени птици, акробатските авиони се ја ги гледам како модерни воени машини во мир. Пошто значи направени со неверојатни перформанси, со најнова технологија што може, а не служат за ништо, буквално за ништо. Значи, едноставно им служат на пилотите да можат да се изразат во својата пилотска вештина. А до каде може да стигне тоа едноставно е неверојатно до кај има стигнато некои луѓе во таа вештина и плюс не е само вештина, веќе некој уметностите. Бидејќи значи едно е техниката, а друго е треба да имаш идеја што сакаш да направиш и на кој начин ќе го направиш тоа, мислам и стил. Возбудата трае нонстоп, не е као да кажеш нека, не знам, одеднашка се случува нешто, па после тоа има затиште. За разлика од кај нас, оваа пасија во земјите од регионот, а и низ Европа е многу поприсутна. Тоа го потврдуваат моите соговорници со нивното учество на собири и надпревари надвор од Македонија. Секако си е една гранка посебна, и мал број на луѓе се, значи не се некој огромен број на луѓе. И
Има кај што има повеќе луѓе, кај што има повеќе пилоти, таму има и поголем квалитет на летачи, мислам дека тоа е нормално. Посебно денеска многу често се случува, значи од многу мали ноги деца и повеќето од главните пилоти се од многу мали, значи едноставно од не знам 12-13 години, некои помлади почнуваат да летаат, пошто татко му бил претходно исто моделар и он се заинтересирува за тоа и едноставно за 2-3 години човеков расте со тоа. И многу често го гледаме, значи деца за 2 години да освојаат првенство. Па има разни надпревари, во акробатски најчесто се делат на фристайл летање и на патерн летање. Фристайл летањето е, значи, дали е со музика или без, може какви сака фигури да прави пилотот и го оценуваат судиите според си има разни сега ставки што оценуваат. А друго е претходно дадени или на лицо место дадени, значи одредени акробаци пропишани кои треба да ги направи. Сите ги прават истите акробаци. И се напредува со тоа кој е попрецизен, поточен и така натаму. И тоа има повеќе ставки на оценување исто така. Чи има учествувано во Србија на 2 надпревара и на еден собир. Во Прилеп се собравме прошта година и во Бугарија бевме прошлиот викенд. Прекрасно е, секогаш е супер да се запознаат луѓе нови, да се видат нови искуства, нови авиони. Не знам, јас се обожавам да идам на посебно бидејќи тука најчесто сами летаме, еден, двајца, тројца, некад сам. Секогаш е супер да се дружиш со повеќе луѓе, Бев на европско првенство во Зноима во Чешка, ама таму не носев авион, значи бев чисто да гледам. И не знам, уште имам импресија, мислам дека цел живот ќе имам импресија таму. Врвни авиони имаат сите, значи не како овие играчки наши, огромни авиони. И ги летаат, како ти кажам, како да се некои петпарачки моделчиња од стиропор. И летаат опасно, мислам стварно. Многу добро. Уметност. Од неодамна Недан не е сам во оваа негова пасија. Уште еден млад човек се заљубил во акробатското летање со авиомодели управувани со далечински управувач. Иван Христов веќе неколку години е посветен на оваа хоби. Се смеат и двајцата на поделбата на медалите на неколку минати надпревари. Недан прво место, Иван второ. Ова е уметност, ствари. Како ќе го искреираш, како ќе направиш акробацијата, колку ќе биде прецизна, како ќе биде истемирана целото тоа. Прави шоу, ствари, на еден начин. Кога леташ слободно, без ограничување некои совладуваш техники. Купив авион, го искршив, купив друг, го искршив, после купив дрилица една на крај, кога почнав да доаѓам на Стенковец, конкретно. Там се запознав со модулари, се запознав со Зајо, он ми беше конструктор што како дрилицата поише акробатски, а летав, после со него се консултирав да купам акробатски авион и полека. Последната година веќе мислам дека го летам добро авион. Во усовршувањето на летањето со акробатски модели, често се користат и симулатори за да се усоврши управувањето со далечинскиот управувач. Све се иде со тек на време. Мора да го знаеш моделот, како се однесува во воздух, на која команда како реагира. Се знаеш станицата со која ќе управуваш, да знаеш каде се командите. Се стекнува со самото време. Летање. Симулатори се летаат исто. Многу е важно на симулатор да се лета пред да се почне со вистински авион или тренер систем кој што еден има искусен пилот со едно далинско, другиот неискусниот со друго и му ја зима команда тако нешто сгреши. Најефтиниот начин е симулатор се го случи.
Ние уживавме во ова аерошоу овде на Стенковец. Верувам дека ви доловивме барем малку од виртуозноста на овие пилоти на авиомодели со далечински управувач. А вие, искористете го вашиот далечински управувач да не гледате за 7 дена кај некои други луѓе на некое друго место.